Фудбалскиот погон на Каменица САСА, предводен од новиот шеф на спортскиот штаб Горан Здравков, го одигра првиот пријателски контролен натпревар. По пауза од околу 5 месеци се одигра добар, квалитетен и допадлив фудбал, заценет со седум убави голови. Горан Здравков специјално во оваа прилика го истакна залагањето, борбеноста и извршувањето на поставените задачи од страна на сите играчи, во кои во новата средина ги има дури седумина нови фудбалери. Горан Здравков истакна дека е задоволен од учинокот на сите играчи, на кои им даде шанса да ги искажат своите квалитети и дека и понатаму ќе се работи на доигрување на екипата како поспремна би го дочекала новото првенство. Каменица САСА го победи тимот на новиот второлигаш Росоман со резултат 4 спрема 3, а стрелци на головите беа новајлијата Иле Донов, Никола Божинов, вториот новајлија Александар Трајчевски и Никола Зурзу, кој го постигна последниот четвртиот гол за конечен резултат 4 спрема 3 победа на Рударите. Денес во Скопје ќе се изврши ждрепката за новата второлигашка сезона, која ќе стартува на 22 август. Што се однесува до пријателските натпревари, Горан Здравков нагласи дека во сабота, 15 август, ќе го одигра вториот и последен контролен натпревар со екипата на Брегалница од Штип.